Предизборните активности секако на сите политички партии се во финишот на својата подготовка, така и Социјалдемократскиот сојуз е во целосна подготовка за изборите за 5 јуни. Секако ние сме подготвени за 5 јуни, заради тоа што сме убедени дека промените ќе се случат, согласно сите рејтинзи и целокупниот амбиент во Република Македонија. Но секако учеството е единствено возможно на кредибилни, регуларни, фер и демократски избори. Остануваме до крај на браникот на она за кое што се залагаме и она што го очекува цела македонска јавност од нас. Да го заслужат правото на слободно изразена волја, да гласот вреди глас и да слободно граѓаните одлучат за иднината на нашата земја. Во склоп на сите овие подготовки, силно апелирам до сите функционери на општествени функции од Социјалдемократскиот сојуз, без разлика дали се на централно или на локално ниво, да не ниту помислуваат да злоупотребуваат позиции вршејќи притисок, закани, уцени или било каков мобинг врз вработените во јавната администрација. Ние сме тие кои што се бориме за фер, демократски и слободни избори. Ние треба да бидеме пример како социјалдемократи дека слободно изразената волја на граѓаните е светост од која што потекнува идниот демократски процес на развој на нашата заедничка Република Македонија.